Дете, дај по едно жив ти мајка да ми истресе од ципеле. Уморен сам како воз да ме згази, ај. Комшо, кој да си, брат, наша понуда е голема. Ајде бе, голема понуда, а? Што има? Имаш фејк виски, домаќинку, а овај ќе ти се свиѓа за улични борби. За улични борби? Да, бе. Ипак сам јас за некој домаќинку и ти што ќе пиеш, земи за тебе. Гледај га бе, куде седи бе, на главу ќе ми се качи, не смеам да пием на радно место. Гледај га ти што има да гледам, јас сам гост, него сипи, ја плаќам, ајде. А, онда дупло. Дупло, а? Свака ти част, само може да ти кажам. Значи, и вчера, како си го работаја комшику, абе, тој ненормална работа, бе, цела зграда чука руке, бе, човек. Бе, дали си ти нормален? Ја ноќно смена беше на работа. Сабајле сам се вратија. Ипак ја да ти сипу едно за улични борби, уствари не, од куќу, еве ти га цело, ќе ти треба. Како не ти досади, бе, сваки божи ден сам пиеш, бе, човек. Боле сам него лоше друштво. Нема. Ја да ти кажам. Еј, нека Драге. Не га викај Драгета, какав Драге, мани се тамо. Зашто бе да не га викам Драгета, бе, можеш сам да пиеш. Ама изгледа како да тражи некога, врти се. Мене ме тражи, ќути, мене ме тражи. Зашто те тражи? Пред два дена. Аха. Му викам на Драгета: „Абе, Драге, нели ти сакаше секс у тројку?“ И ој вика: „Да, бе, брат.“ „Е, па оди дома, кој е тебе, жена ти ќе почне без тебе.“ Не га викај. Абе, да видиш што сум одлучил, само направи. Не, бе. Абе, седам дома, досадно ми, слушам ги како се вика. Договарав се, одолу чаршија ќе идев. Драге жена му. Да, у две таксиња. Голчо еден. И? Па ништо, досадно ми беше у неделju, преку ордер доставу. Ало, хоп, цвеќе на цвеќе. Маче синоќ беше многу добро. Кад ќе правиме па? Пустер га направила, Боже. Још се објаснувам дома кој куде ја пија. Развод. Најаву. Најаву. Него сипи едно за тебе, ајде. На радно место сум. Ај, ти. Не, што збориш, бе? Наш Драге! Да ти кажу право, за Драгето од увек се имае позитивно мислење. Значи, Драге ми е на мене како брат. Како брат. Не, не, бе, брат. Ау, ау, ау. Ај, имам нешто работа, туј сам у гужво, на место сам, ќе ти се јавам покасно да ми објасниш убаво. Ај, чао. И што сек, нема ли да ми кажеш? Како бе можеш на тебе да не ти кажеш? Не, јас. Драге наш. Па ли ја бељу направи? Не ја направи ја бељу. Татко би знае. О, да му е живо и здраво, мушко или женско? Мушко, мушко. Се млати по кафане, добро е. Е, мушко. А што не си части, бе? Ти си на радно место, бе. Се, слушај да ти кажам. Муж, што да ти кажам, 4300. Како да га е товија? Ау, а жена му како е поминала? Е, па на жена му још не е кажаја. У добрите да нас... Не, не, овој ќе да нас ќе... Ај, здраво живо. Здраво живо, брат. Ама денес ќе гледам те, у поарми си. Е, што имам да ти кажам, ќе паднеш у несвест. Зашто? Чу ли за Драгета? Не. Разведува се Драге. Кад бе? И со жена му се дели. Како бе се дели, ја га видеа на еден шета у двор како малумен. Па тој е муабет. Куќу го делиле. Како бе го дели? Такој, и на Драгета му се паднаа надворешен дел. Ајде. Затоа ли го смениле табло од Џеки у Драге? Затоа бе, брат. И не е битно нас дали ќе ни биде. Битно Драгета, нега битна. Ај живели. На радно место сум. До кад бе, брат? До после.